Десетина сообраќајни незгоди само за 10 дена од февруари. Последиците се неколку полесно повредени и материјална штета. Само во неделата вечер, за половина час се случиле две незгоди. Едната на улицата Илинденска на патот за Брвеница, кога заради загубена контрола врз возилото 53-годишен теарчанец удрил во електричен столб. Од ударот неговата сопатничка се здобила со повреди заради кои од тетовската е пренесена на скопска клиника. Втората несреќа е кај Туденце, кога 54-годишен тетовец со своето возило излетел од патот и удрил во дрвјата. Повредите на возачот и сопатникот се санирани во тетовската болница. И во двата случаи, причината полицијата ја лоцира кај неприлагодената брзина. Токму ваквото невнимание е причина и за повеќето незгоди случени од почетокот на годинава во Тетовско. Според последните информации, дури 74 незгоди се регистрирани во јануари, или една повеќе од лани. Најбројни се оние со материјална штета, која според проценките изнесува над 3 милиони и 100 илјади денари. Покрај неприлагодената брзина, како најчести причини се наведуваат брзото возење и неправилното вршење дејствие, а црни точки се улицата Илинденска во Тетово и патните правци кон Волковија и автопатот Тетово – Скопје.